Механизација и работници на комуналното јавно претпријатие Водовод се ангажирани за расчистување и облагородување на околината на споменикот на Никола Карев кај селото Тркање. Во текот на денот, тие ја косеа тревата и ги чистеа пристапните патеки што се затрупани со земја и други отпадоци. На тревните површини веќе се засадени дваесетина нови стебла на чемпрес и врба. Исто така се отстрануваат наносите и отпадоците од каналот што поминува низ просторот, а во кој наскоро треба да потече вода. Минатата година беше поправена и нов кров доби настрешницата што е дел од околината на спомен обележјето. Според одговорните, се планира целиот простор да добие поубав изглед до 27 април, а по повод одбележувањето на 110 годишнината од загинувањето на претседателот на Крушевската република. Во изминатите години, освен запуштеноста и уништувањето на придружните содржини на просторот, карактеристично беше и оштетувањето на самиот споменик, што сѐ уште е видливо. Откорнати се бронзените релјефи со ликот на Карев, а се забележуваат испишани графити, како и врежување натписи со лични имиња и непристојна содржина. На споменикот недостасуваат парчиња од мермерот од кој е направен монументот, а искршени се и околните клупи.